Искрено да речем, не знам зашто Грција не ја знаеме. Турција е една солидна екипа. Ништо специјално сега да не се во тој некој прв круг на европски репрезентации, ама сигурни сме дека сменет е селектор лани и таа репрезентација што играше медитерански игри сосема солидно, така да сметам дека сме многу подобри. Сега, кога ќе излеземе на терен, ќе видиме. Мислам дека Раул има некој видео. Сега се собравме, не знаме што конкретно можеме да очекуваме. А според мене два најдобри играча се Пикер и десен бек, ама тие двајца не играт од лани. Малце е во процес на подмладување репрезентација и солидна екипа. Сега да речем дека се, не знам, Хрватска или Данска, не се, ама ќе се борат, тоа е сигурно. И ме бараат за некој како ќе играме, ни во кој состав да ги речем, така да се спремат, тоа е сигурно. За Грција стварно не знам, тоа ќе знаеме после вечера, мислам дека некој видео ќе гледаме и за почеток тоа е тоа.